Петте основни училишта, но и трите средни во Штип од страна на Советот на општина Штип бараат да формираат паралелки со помал број на ученици. Претседателката на Комисијата за образование при Советот на општина Штип, Слободанка Момчилова, вели дека само Средното медицинско училиште Јане Сандански нема доставено барање за формирање на паралелки со помал број на ученици во прва година. Затоа е неопходно Советот да донесе одлука да го дозволи тој намален број. Најмногу се однесуваат на селските училишта, на подрачните училишта, каде што има во секоја генерација по две, три, некаде и нема деца во некоја генерација. Во штипските основни училишта досега се запишани вкупно 397 правачиња во вкупно петте основни училишта. Слободни места за уписи има и во средните училишта. Досегашните истражувања покажуваат дека е намален бројот на деца во општината, покрај тоа што е намален бројот на раѓање на деца, многу е голем бројот и деца што се иселуваат од општината, така да не можеме ни да предвидиме, затоа што се претпоставува колку деца ќе тргнат во прво оделение според тоа колку се родиле пред 5 години, но сите тие деца веќе не се во општината, веќе се иселени и затоа доаѓа до осипување и намалување на бројот на ученици. Сепак, основните училишта очекуваат мало зголемување на бројот на запишани првооделенци во текот на септември, бидејќи има родители кои се на сезонска работа, а запишувањето го прават кога си доаѓаат во Штип.